Nautilus. Now this. Now we jump back up to $1,000 because we get much smaller. This is the X. Once again, it has all the media center features, or at least most of the media center features in the back. Provides your S-video out to plug into your TV. Now, to give you an idea of the size, this is an Xbox. This, by the way, is a special Xbox. This is the developer's Xbox, which is why it's black. You don't see them in black very often. But if you look at the size, it's actually larger than the XBC. But it's slightly, and so you see the size, the PCs are getting smaller as the gaming system. Do you think that this is, so what's driving this? I mean, are people demanding that things get smaller? Or pretty much, it makes it much more portable. I mean, it came out of Asia. In Asia, they've got very small cubicles, very small spaces. They want very small computers to go into very small spaces. Now, if you really want to get tiny, this is a machine that's actually made in San Francisco by a bunch of folks out of Apple. This is a full Windows entertainment center. Е, шуќур да се олада малку. This is by OQO, the Шо го реки на ти речи? that you can almost, I didn't put my pocket, I won't put it in this pocket, but but it's good. And this will play videos, this will play games, not great video games, but certainly you can play solitaire and stuff on it. You know, that would come in handy on the airplane. You know, it's great for watching movies in the airplane. Горе ќе биде лошо да се седнам тука. Okay, well, that could be limiting, yes. Може некој од детиштава ќе најде, ќе даде нешто. Okay, good, Rob, really, thank you so much. A lot of information here. So if you want to check into it further, all you have to do is go to techcloseup.com, and we'll give you all the details on these ultra-small PCs. Thanks for Fast Forward. О. That's this edition of Tech Close Up. О, леле, ори мајко. Стрико, од кај идиш? Thanks for joining us. I'm Mark. Што си се уморил толку, а? Remember, if you want to stay close to the technology that drives this world we live in, Well, then you join us next time for another Стрико, edition of Tech Close Up. од кај идиш, те прашувам, зошто офкаш толку? Од кај си? Од женен сум. Ја, остај ме, малку ми се моите ѓаволи што ме мачат, а сега и ти тука почна да ми додеваш. Ај, оди си по патот, гледај си ја работата. Да не идеш од пеколот, зар многу те мачеле таму? Е, не, од рајот идам. И навистина те мачеле ѓаволи? Е, не, ангели ме милувале. Море, чичо, да те прашам нешто, ма право да ми кажеш. Од мајка бакшиш ќе добиеш, чунки ние сме најбогати во градот. Ја. Чичо, да те прашам за дедо ми, дали го виде таму во пеколот? Кого? А? Зашто дедо ми, дедо ми. Мајка ми вели дека дедо ми бил голем грабител. Тој ги ограбувал луѓето. Им земал на некого по 200, на некого по 300 алтана. Е, на колку години бил дедо ти? Па, накај 80. Колку? 80. 80. И грабител голем бил, а? Да, да, стрико. Дедо ми довека бил таков, Господ да го прости. Е, мајка ми вели дека е таму во пеколот, дека Па чекај, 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 чекај. Ти си му внука на оној дедо што виси во пеколот што го мачат? Да. Леле, стрико, зар толку го мачат? На голема мака. Абе, да знаеш, на 40 ченгели виси обесен за нокти. А чунки со ноктите многу грабал. На голема мака и ката ден му идат да го мачат, да му и барат долгоите. Ау, што доаѓа еден везден да му бара 300 алтани да му и врати. Ама душа нема од него, не може. Леле, стрико, па ние среќа сме имале што те нанесе патот овде. Голема среќа, голема среќа сте имале, а. Да, ајде, ајде сега ќе одиме кај мајка ми. Таа ќе те награди, да знаеш, и да ј кажеш за дедо ми. Е, да одиме, ајде, ајде да одиме. Да одиме. Да одиме. Ваму е патот, ајде. Ајде. И така ти велам. Леле. Знаев дека на такви маки ќе биде татко. Многу грешеше за животот. Многу. Што да правиме сега, леле, што да правиме? Што да правите, што да... Само и голем късмет имате. Оти патот ме нанесе наваму. Јас сум тргнат во еден друг град. Од таму треба од еден да земам 200 алтани, што му должен еден сиромав. Само неговата мака поголема е. Мислам, овој човеков е обесен само за мишки, а татко... А татко, леле, татко, леле, татко, не ми кажувај. Татко ти за нокти обесен, како што... Леле, леле. Еми, чунки со ноктите многу грабал. Многу грабаше, многу грабаше. Мислам, многу грабаше. Ете така е, јас кај тој човек сум појден, за да изземам алтаните од неговите дома, та да му однесам таму, да му плати, гревоите да си плати. Еј. Да, бе. Зар бидуело тоа така? Ами како не бидуа? Ами вие не знаете? Не. Ау. Ами тоа токму така бидуа. А ние од кога бараме таков човек, од кога бараме таков човек? Еми, сте имале късмет, сте имале късмет оти, еве, јас сум тој човек. Ти си тој човек. Јас сум од Бога пратен, да, па да и собирам борчоите, та да и однесам луѓето да си платат гревоите. Леле. Аха. Имало куртул, значи? Има, има куртул. Има. Само да ти кажам. Леле, маки, татко, и леле, маки, татко, и за нокти обесен, не плачи, не плачи, не плачи, немој, оти, знаеш како, кај шо е обесен сеа за нокти на ченгели, не убо и во вода, од солзите може езеро да се направи. Аха, та во вода треба, кој ќе му и гледа маките тогаш во вода, клекна за ченгели обесен. Не плачам, еве, не плачам. Мајко, ти заборави зошто е дојден човеков. А, одма ќе и заборавив, и не чув, и... Да му... Па, мислам, ако сакаш да му го платиш борчо... Борчо да му... Аха. Ќе му го... Маките да си отплати. Аха. Ако не сакаш, не давај. Мене нити ми влегува во кесе, нити ми излегува. Оди, оди, донеси, донеси, ќе донеси, знаеш кај се парите, донеси. И да одиш побргу, човече. Ќе одам, да одиш побргу, да го куртулиш од маките. За колку време ќе отидеш, е? Еми, сега да ти кажам вака, мојот пат е 40 дена таму, 40 дена ваму. 40 дена, многу е, многу е. Еми, многу, еми, ако имав некој, ви да ти кажам, некој арен коњ. Коњ некој, за 4 дена сум таму ваму. Ќе му даиме коњ. Да. Ќе му даиме, ќе ти даиме, човече. Ами сега не велам не, ама... Оди, леле, заврна, заврна. Станувај, ќерко. Арниот коњ да му го даеш. Еве, еве ти 300 алтани има внатре. И 10 има фазла. Е? За тебе што ќе го носиш. Ајде, побргу. Сполајте, сполајте. Ќерко! Еве, брзам оти. Еве го. Шо знаеш? Може солзите, господе. Е, и да се вратиш, абир да ни донесеш. Абир да... Леле. Леле, маки, татко, и леле, имало куртул. А, му го даде, а? Му го даде. Отиде? Отиде, отиде. Поарнио, нели? Поарнио, да, побрзиот коњ му го дадов. Црниот, мајко. Леле. Црниот? Да. Леле, црна ќерко, што си направила? Белио е поарен. Не знаев, мајко, не карај ме. Ќе се задаи сега, бе, ќе втаса, ќе втаса. Еј, 2 дена повеќе ќе оди. А? Леле, маки, туку, ајде, кај не биле, а да одеше без коњ 40 дни ќе беа. Арно направивме, арно направивме. Еј, дома ли сте, бе, жени? Си, бе. Дома ли сте, бе? Сега ќе му кажеме, ќе му кажеме што добрина направивме. Ќе се израдува татко што го спасивме деда. Дојди, дојди. Дојди. Леле. Тука сте, а? Да ти кажам. Што ќе ми кажеш? Не можам да му кажам. Да знаеш, домаќине, што добрина сум направила. Е, голема, голема добрина. Доста, бе. Што се лигаиш тука како лига мара? Домаќине. Ај кажи што добрина си направила и немој да се смееш како залисана. Голема добрина што сум направила, ми иде радост на душа, не можам ни да ти кажам. Знаеш што? Ајде да кажи. Дојде денеска еден човек од оној свет, од џенем. Татко бил там. Обесен за ченгели, за ноктите, мак. И знаеш што направи? На големи маки бил За оние 300 алтани што не врати на оној сиромавиот, што не му и даде. И му дадов на човекот 300 алтани, и згора 10 му дадов за работата што ќе ја заврши, да му и однеси на татка, да го спаси од маките. Ете, затоа, домакине, толку многу се радувам и затоа толку многу се смеам. Ете така. Така, тркница да пукница, мори, лига, маро, мори. Ове, немој да се смееш, оти ќе се залицаш ако ти е паметна. Да Бог да... Ове, улави жени. Кокошки ли заедни? Коњ му дадов. Па, машала, и коњ му даде. И коњ му дадов да стигни побргу. Не лути се, да стигни, оти 40 дни ќе се баци. Слушај, бе! Слушај, слуш! Слуш, кога зборувам јас. Ај ти да ми го извадиш коњот од шталата и немој да го оседлуваш. Гол ќе го вјавам, за да можам што побрзо да го Ама знаеш што направила? Згрешила. Му го дала полошиот коњ, а јас реков Шта бе, улави жени, бе, куќата ми ја запустивте, бе. Да, Бог, да, глави ќе ви скинам, како на кокошки залисани. Ај, чите пред мене, бе, ти. Ај! Еј! Еј! Шо е, бе? Шо правиш, бе? Копам нужник. Шо копаш? Нужник! Нужник. Алал да ти е, слушај. Да. Си копаш, а? Си копам, ама шо да правам? Бре. Гајле немаш? Зошто бе да имам гајле? Како бе, зошто? Бе, ти не знаеш? Шо да знам? Како бе? Не го гледаш оној човекон таму? Го гледам. И си копаш. Ами шо ти е те? Па си копам, шо ако иде човекот? И гајле немаш? Немам гајле, бе. Ајде, знаеш, чекај, бе. Абе ти не знаеш зошто иде тој? Бара ваков аргат како тебе. Да му копам нужник? Абе не, бре. Царот пуштил абер. А. Тој да најди ваков аргат како тебе, да го однеси и царот вака, цап! До овде. Шо бе? Не, до, море, до овде ќе те одери. Зошто, бре? Таламбаз да направи од тебе. Аман, бе. Да, бре. Абе ти салам си му, бе, каква кожа, каков таламбаз? Бега од тука, бре. Абе, ја од таков аргат како тебе. Слушај што ти кажувам. А? Да веруваш што ти кажувам, ти како брат те сакам, да знаеш. А? Сокри се. Аман, бе. Абе, сокри се. А? Јас ќе го замаам, ич гајле да немаш. Еј, слушај, кажи му дека не сум тука. Абе, тука си, не си тука, моја работа е таа. Хајде. Трај. А? Ајде, бе, очо. По пат одам, леле, за пат прашам. Абе, ќерата! Те фатив, а? Шо бе? Што си думаше ти, бе? Дека така лесно ќе ме ограбиш и ќе ме избегаш? Чекај, бе. Море, арно што ти го дале полошиот коњ, та белиот зеко мене ми го остаиле. Полека, бе, чекај, бре, малку, бе. Шо викаш? Како не ќе викам, бе? Кај си нашол, бе, жени будали да грабаш, а? Кој граба, бе? Ти. Чекај, бе, абе, ти. Ја ми кој? Ама, бре, чекај, ти грешка има. Шо грешка има? Бе, човекот што го бараш, слушај. Внатре. Се сокрија. Каде видиш? Внатре. Во дупкана? Оди со него, расправи, остај го коњот, јас ќе ти го почувам. Ај, придржи го што ми е така. Ајде. Добре, песу! Што е, бе? Абе, излези, оти ако влезам внатре, кожата со кремен ќе ти ја дерам. Абе, зошто да ми ја дереш, бе, кожата со терен, бе, што направи, бе? А? Како зошто, бре, песу? Е, не седавам! Не седавам, сам ќе си ја скршам главата. Ни мене глава, ни тебе кожа. Така да знаеш. Полека, бе, полека, бе, ќерата! Шедерван ќе ја направиш главата. Е, па, но, па ќе искршам. Не ти ја давам ни кожата, ни мене глава, ни тебе. Абе, јас ќе те одерам сам, бе, нема ти што мене да ми даваш, бе. Чекај, бе, шо, така ли се лажат жени, бе, ха? Дај го парите, бре. Керета, парите. Кои пари, бре? Кои жени, бре? Ништата алтани. А бре, какви алтани, бре? Чекај, бе, чорбаџија, да се разбереме, бе, јас никакви жени, никакви пари немам видено, бе. Три дена од дупкава немам излезено, бре. Абе, што мајка бараш, бе, да се криеш во дупката? Чекај, бе, чорбаџија, бе. Така ми рече овој човекот што беше тука со коњот ми рече да се скријам, оти си бил пратен од царот, да најдеш некој аргат како мене да го одериш и таламбаз да направиш од негова кожа. Што да направам? Таламбаз. Таламбаз. Ај, ја насана. Ај, керата. Галиба, и мене мајмун ме сторил. Еј. Еј. Слушај, бе, човече. А јас ќе ти дам некоја лира, ако можеш ти да ми простиш мене, а? Ај, земи ги па. Абе, чорбаџија, фала многу, ако вака ги даш лесно парите, дојди утре, натепај ме. На сета мака и смеење. Добро, слушај, ај сега прости ми, а јас ќе морам да одам. Ај, простено. Прости ми уште еднаш, човече. Простено нека ти е, чорбаџија. Ај, со здравје. Ајде, поздрави дома. Фала, сполај ти, поздрави и ти дома. Ај. Ај. А? Гуфтас? Е, не. Шут сум јас. Како вас шутини заедно. Го стасав, ами како. И не само што го стасав, туку му го дадов и белио коњ, за да можи побргу да стаса до татка. А црнио му реков нека го поведи така. Со себе, па кој ќе се измори белиот, да го јава црниот. Зашто побргу да стаса? Лели е така? Леле, леле, домакине, што добрина си направи. Ајде, ајде, влези да касниш. Ајде, да, дај. Ајде, татко. Леле, леле, арен човек. Е, сеа некој нека кажи дека домазетите не ги сакаат дедовците. Очите ќе му извадам.